Хуманитарна помош за клиничката болница во Штип пристигна од Австрија. Се работи за болнички мебел и репроматеријали во вредност на 350.000 евра, обезбедени од страна на австриската невладина хуманитарна организација ХИКОДЕ, која слична донација за Штипската болница донесе и минатата година. Денешната донација се состои од следното: електрични болнички кревети, хидраулични болнички кревети, душеци, амбулантски кревети, столови за преглед. Овие столови за преглед веднаш ќе бидат ставени и монтирани во новите невролошки амбуланти, каде се сместени апаратите ЕЕГ и ЕМГ, набавени од страна на Министерството за здравство, а за потребите на невролошкото одделение. Во донацијата има потрошен медицински материјал, ракавици, електроди за ЕКГ, материјали за преврзување за потребите на гипс сала, 70 инвалидски колички, од кои дел ќе бидат префрлени во болницата во Велес и болницата во Прилеп. ХИКОДЕ е австриска хуманитарна организација која работи 10 години, а насочена е кон помош на здравствените установи и лицата во социјален ризик во земјите од Источна Европа. Ова е 49-тиот камион што е дониран од нивната организација. Помагате и Зигош Пет од Радовиќ приликом транспорт и други луѓе во Австрија. Здравствените установи во земјите од Западна Европа главно излегуваат во пресрет на барањата на хуманитарна помош, но постапката да се реализира ваква една донација е многу комплицирана, а и доставата до крајниот примател не е лесна. Има заинтересирани болници, немаме ние луѓе што заинтересирани за да се реализира тоа. Активноста е мала кај нашите луѓе и многу е комплицирано. Пример, сега на граница, хуманитарен транспорт на граница чека 7 саат. А додека ќе потенцирам пример за Косово. Пред 2 години, за саат и пол, за 2 саата, сето тоа завршува на Царина. До крајот на годината хуманитарната организација ХИКОДЕ ќе донира уште по еден контингент болнички средства во болниците во Штип и Струмица.